Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Кога сме радосни, кога сме среќни, убаво е, нели, убаво е, нели, да имаш другар, да бидеш другар. Со другарот радоста се дели, со другарот радоста се дели. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Кога пак нешто наопаку оди и болка не тишти, и болка не мачи, да имаш другар и тоа ќе мине. Другарството најмногу ми значи. Другарството најмногу ми значи. Здраво, здраво, здраво. Здраво, здраво, здраво. Драга дружино, по неколку неделното возбудливо дружење со нашите натпреварувачи во квизот „Кој знае, знае, кој не знае, ќе научи“, како што гледате, стигнавме и до почетокот на крајот на нашиот квиз. До нашето супер, супер финале. Супер финале во нашиот супер квиз. А еве ги и нашите натпреварувачи, нашите супер натпреварувачи, супер Гоце Скокале и супер Поце Кокале. И двајцата од Криволак. Нашите страшни натпреварувачи, Поце и Гоце, со нетрпение очекуваат во рубриката „Не е крива река, единствената крива река на светот“, ништо да не ги прашаме, па затоа ќе си дозволиме првите три прашања да ги прескокнеме, а четвртото и петото прашање да ги поставиме наопако. Значи, внимавајте, внимавајте. Време за размислување, 0 секунди. Колку? 0 секунди. Добро. Четвртото прашање носи цели 0 поени. Внимавајте. Окак ес етакив. Сега. Јас, јас, јас. Поце, Поце. Ја, значи јас, нели? Да. Тоа го знам, го знам тоа. Тоа сите го знаат. Јас се викам Поце Кокале. Браво, браво. А јас, нели, се викам Гоце Скокале. Браво. Браво, браво, браво. Точно. На пробното прашање наопаку Окак ес етакив. Или како се викате не наопаку, го добивме точниот одговор. За ова пробно прашање доделуваме по цели 0 поени. Одиме понатаму. Петото прашање за нови 0 поени гласи: Ивкак, ици нечу ец. Сега. Ја, јас. Поце, повели. Па, за 0 поени, нула одговор. Мислам, тоа не е важно. Да, да, и јас мислам дека тоа не е многу важно. И зошто мора вие се да знаете? Да. Па, не мораме сега ние да кажеме овде пред сите, вам да ви кажеме какви ученици сме. Да. Браво, супер, супер, супер одговор. Браво. Супер одговор од супер Гоце и супер Поце. Да. Во нашиот супер квиз, кој знае, знае, кој не знае, ќе научи. На прашањето какви ученици се, тие одговорија: не е важно, што мораме ние се да знаеме. Браво, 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 честитам, браво, честитам. Благодарам. Значи, честитам, Да. честитам. Резултатот, како што можеме да видиме, сега резултатот е сѐ уште нерешен. Да. Како на почетокот. Внимавајте, а сега, слушај, Пуце, би можел нам, со Ленче, да ни кажеш какви ученици сте вие всушност, а? Не, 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 тоа никако, никако тоа не би смеел. Па како да кажам дека ние двајцата сме одлични ученици пред повторувачи? Не, тоа никако нема. Па да, па да, мислам дека тоа воопшто не е фер, не е другарски, нели? Не е другарски. Па не. Па ќе излезе како да се фалиме, нели? Да. Е, добро. Па чекај, чекај. Тогаш ќе видиме ние со Ленче повторувачи, нели? А, чекај, Иване, па мислам. Иване, Да, се извинувам, се извинувам. Видете, тоа можеме да го видиме ние и после. А до тогаш да видиме што се случува на нашата втора програма. Многу се извинуваме, драги гледачи, ама додека се натпреваруваме јас и Поце, втора програма нема. Точно, точно. Нема втора програма. Има само прва. Значи, гледајте го на првата програма, нашиот супер квиз. И, Гоце, како се викаше квизот? Чекај, чекај. Не е важно, Поце, како се викаше квизот. Кој гледа, ќе знае. Кој не гледа, нема да гледа ни втора програма. Точно, точно. Значи, нема втора програма. Има само прва. Да. Клуч, клуч, заклуч, катанец, до гледање, исклуч. Точно, точно, нема втора програма. Нека се знае дека ние сме главни. Да. А за она, драга дружино, Повторувачи. Повторувачи. Поце и Гоце ни се извинија нам, на Ленче и мене. Да. И сега да се знае, кога сме сите одлични, можеме да продолжиме со квизот, нели? Значи, да видиме. Можеме. Резултатот по пробните прашања од нашиот квиз, кој знае, знае, кој не знае, ќе научи, е, да видиме, резултатот е сѐ уште нерешен. Да. 0-0 поени за Гоце Скокале и ве молам, ве молам, Поце, извадете го стапчето. И 0. Значи, 0-0 поени за Поце Кокале. Одиме на резервните прашања. Дали можеме да ги поставиме резервните прашања? Па само обидете се. Како тоа? Како тоа, само обидете се? Кој рече само? Обидете се. Поце мисли да се обидете, па ако знаеме, знаеме. Ако не знаеме, па да, ќе научиме. Така ли е? Така ли е, дружина? Така ли е, дружина? Така е. Штом е така, внимавајте, прашањето е од подалечната историја. Да. Кој бил Ханибал? Сега. Ханибал? Да. Па, и тоа прашање не е баш така од подалечната историја. Значи, Ханибал беше мачорот на мојот сосед Ристе Бубаќ. Браво! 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 Значи, тој Ханибал, тој мачор на мојот сосед Ристе Бубаќ. Добро, доста, доста, доволно. Браво, браво. Се разбира. Доволно. Јас мислам дека е доволно. Ако тој мачор на неговиот сосед Ристе Бубаќ навистина бил, се викал Ханибал, тогаш мислам дека Ма се викаше Ханибал, чесен збор, јас сум сведок. Па добро, па добро, па доволно е. Тој мачор не е виновен што Ристе Бубаќ му го дал името Ханибал, по оној познатиот Ханибал од историјата. Па да. Тогаш одговорот е точен. Да, може. Точен, да. Браво, си честитам. Благодарам, Гоце, благодарам. Молам. Благодарам. Случај, кој знае, сѐ си знае. Сѐ си знае. Молам, молам, 101 поен за Поце Кокале. Браво, браво. Поце. Стапчето, историското стапче кое што одиграло историска улога во историјата на училишното воспитување. Денес претставува единица мерка од 101 поен. Браво. А сега одиме на пробното прашање резервно за Гоце Скокале. Да. Пак прашање од подалечната историја. Кој бил Хектор? Сега! Кој бил Хектор? Па Хектор бил, мислам, Хектор бил, Гоце! Нема покажување, нема покажување. Па знам, па знам, Хектор беше петел на тетка Рајна, а тетка Рајна му е тетка на Поце. Браво, браво, Гоце. Па браво, браво. Петелот на тетка ми Рајна Сновалка се викаше? Точно, точно. Е, сега да ви кажам, драга дружино, еднаш беше фрлил око на нејзиниот кокошарник еден лисец. А чекајте, чекајте, каква врска има Хектор со кокошарникот на тетка Рајна Сновалка, па нека му е таа тетка и на Поце? Каква врска? Каква врска? Па нели прашањето? Па погледајте, а каква врска има? Па Хектор беше главниот петел, тоест првиот петел во тој кокошарник. Како, каква врска има? Па да, Ленче, па да, па ова е исто како она пред малку. Па да, петелот Хектор не е виновен што е Хектор, што го носи името на Хектор, како оној Хектор што е бил попознат, оној од историјата. Да, тој од Како попознат? Попознат Хектор од Хектор, петелот на тетка Рајна, тоа не може да биде. Значи, одговорот ми е многу точен и за мене 101 поен. Браво, Браво, Гоце! Браво, Гоце! Браво, точен е. Ханибал бил војсководач, а Хектор јунак на глас. Не мислете дека не знаеме, научивме така на час. Знаеме добро, било така, што било, не велиме не. Но знаете, денес е и вака, малку поинаку се. Простете, но Ханибал е еден мачор, а Хектор петел на тетка Рајна. Зар може да биде да не сте чуле? Па тоа не е никаква тајна. А баш е Ханибал добар мачор, со страшен мустак, мислеше крал. Сила е дури и без еполети, личи на генерал. А баш е и Хектор добар петел, гордост на својот пердуфес сој. За две-три села чујно и силно на светот кукурика само тој. Простете, но Ханибал е еден мачор, а Хектор петел на тетка Рајна. Зар може да биде да не сте чуле? Па тоа не е никаква тајна. Простете, но Ханибал е еден мачор, а Хектор петел на тетка Рајна. Зар може да биде да не сте чуле? Па тоа не е никаква тајна. Простете. Простете. Драга дружино, како што гледаме, резултатот е одново нерешен. Нашите натпреварувачи Поце и Гоце имаат по ист број поени, по 101 поен. Да. А сега да видиме, Поце, дали си во состојба да освоиш уште 101 поен. А, да видиме, да видиме. Внимавај. Внимавам, внимавам. Прашањето е составено од неколку подпрашања. А, момент, само да прашам. По колку поени носат подпрашањата? Мислам, ако не е тајна, да ми кажеш. Не носат николку. Поени носи само целото прашање. Цели 101 поен. Внимавај. Добро. Колку е половина од осум? Половина од осум. Половина од осум е четири. Браво! Браво, браво, браво. Одговорот е точен. А колку е половина од четири? Половина од четири. Половина од четири е два. Браво! И овој одговор е точен, а сега да видиме колку е половина од еден. Половина од еден? Да. Може, може, ќе одговорам и на ова прашање. Навистина, прашањето е малку тешко, но сепак ќе одговорам. Нема што не може, Поце Кокале. Само колку време имам за размислување? Неограничено, имаш неограничено време за размислување. Добро, добро, значи имам неограничено време за размислување. Половина од еден. Половина од еден е два. Браво, Поце, браво, Но како тоа два? Така? Момент, научно ќе докажам. Еве. Ако ова едно јаболко, го гледате ли јаболкото? Не, не го гледаме, многу е малечко. Добро, добро, момент, момент. А ова јаболко го гледате? Да, тоа го гледаме. Ова е преспанско, од Ресен, мислам, ако е тоа важно. Ако ова јаболко го пресечеме на половина, еве вака, така, и добиваме половина и уште една половина. Значи, две половини. Значи, половина од еден е два. Браво! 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 Одговорот е точен. Тоа се нови поени за Поце Кокале. Честитам, браво, Поце. Е, па тогаш, Поце, ајде сега да ве видиме вас. Добро. Е, па сега ќе не видите нас. Внимавај, Гоце. Внимавам. Е, на кој вид животни? Знам, знам, знам. Е, па добро де, штом знаеш, ајде кажи го одговорот. Кој одговор? А, на прашањето, па, јас го знам одговорот, ама не го знам прашањето. Може ли прво да го чујам прашањето? Ма може, може, се разбира дека може. За тебе сѐ може. Само немој да ме прекинуваш. Добро, добро, нема, ајде прашањето, брзо. Значи, На кој вид животни им припаѓа зајакот? Аха, значи зајакот. На кој вид животни им припаѓа магарето? Магарето. На кој вид животни им припаѓа прасето? Добро, прасето. И на кој вид животни им припаѓаат лавот и тигарот? Сега. Значи, лавот и тигарот. Така ли е? Точно. Ајде, сега. Што сега? Па, треба да одговараш, имаш време за размислување 3 секунди. Колку? Три. Па зошто три? Па чекајте, зошто три? Па тоа не е фер, не е другарски. Како сега не е фер? Па Поце пред малку имаше неограничено време за размислување, така ли е? Па затоа што ние Поце повеќе го сакаме, ете затоа. Што? Вие повеќе го сакате Поце од мене? Па тоа не е фер, не е другарски, нели е така? Па не е фер, па не е фер. Па да. Добро, добро, не е важно, дружино, не е важно, ќе видиме на крајот од квизот кој ќе го сакаат повеќе. Значи вака, значи на кој вид животни им припаѓа зајакот, на кој магарето, на кој прасето, а на кој им припаѓаат лавот и тигарот. Така ли е? Ма точно така, само ајде оди понатаму. Сега, вака, зајакот им, Иване, може ли јас да одговорам малку попосле? Ле, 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 мори мајко, не може, не може и не може. Ајде одговарај, сега. Зајакот им припаѓа на плашливите животни. А, добро, ако не може попосле, па добро, може ли да одговорам телеграфски? Може, може телеграфски, може телефонски, само одговарај, те молам, Гоце. Добро, добро, во ред. Времето ни истекува, ајде. Така ми е полесно. Значи вака, зајакот им припаѓа на плашливите животни, магарето им припаѓа на тврдоглавите животни, прасето им припаѓа на валканите животни, стоп. Лавот и тигарот им припаѓаат на страшните животни, стоп. Така ли е? Така е, стоп, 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 браво, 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 стоп. Еден поен за Гоце Скоков, стоп, стоп, стоп. Браво, браво. Неверојатно, неверојатно, па резултатот е одново нерешен. Навистина. Иване, што ќе правиме сега? Па не знам што да правиме. Еј, знаеш што мислам? А да им го поставиме она прашање. Кое прашање? Па она најтешкото. Важи. Важи, важи. Важи. А значи, натпреварувачи, внимавајте. Ако не го добиеме конечниот победник и по ова прашање за победници во суперфиналето на квизот „Кој знае, знае, кој не знае, ќе научи“, ќе ве прогласиме и двајцата. Браво, браво. Браво, браво, браво. Браво. Внимавајте, внимавајте. Внимавајте. Зошто сега е сега, зошто да не е после? Зошто после е после, зошто да не е сега? Зошто е таму таму, зошто да не е ваму? А зошто е ваму ваму, зошто да не е таму? Зошто нешто е нешто, зошто да не е ништо? А зошто ништо е ништо, зошто да не е нешто? Зошто е лево лево, зошто да не е десно? А зошто десно е десно, зошто да не е лево? Зошто лавот е лав, зошто да не е брав? А зошто бравот е брав, зошто да не е лав? Зошто денот е ден, зошто да не е ноќ? А зошто ноќта е ноќ, зошто да не е ден? Зошто сме ние ние, зошто да не сме тие? А зошто се тие тие, зошто да не се ние? Зошто и јас сум јас, зошто да не сум ти? А зошто си ти ти, зошто не си јас? Зошто, зошто, зошто? Епа, затоа, затоа, затоа. Така е, Поце, браво. Затоа, затоа, затоа. Браво! Браво! Точен одговор! Браво, браво! Браво, браво. Браво, супер браво. Нема што, супер браво. Какво прашање, таков одговор. А, видовте, а? Видовте, сакаа да ги збунат Поце и Гоце, да ги сплеткаат. Тие ќе ги збунат Поце и Гоце. Кој знае, знае, нема што. А кој не знае, ќе научи. Да, така е, така е, ќе научи. Мам, што сакате да кажете со тоа кој не знае ќе научи? Што сакате да кажете? Сакате да кажете дека јас не знам, а? Јас не знам, нели? Јас знам, ама не кажувам. Колку пати треба тоа да ви го повторувам? Знам, ама не сакам да се правам важен. Е, таков сум јас. Драги гледачи, драги гледачи на нашето супер финале, на супер квизот. Кој знае, знае, кој не знае, ќе научи. А како што гледате, резултатот е одново нерешен. Да, нерешен. И двајцата наши натпреварувачи имаат по 101, 202, односно вкупно 303 поени. Браво! Браво! Браво, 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 браво. Значи, како што гледаме, резултатот е нерешен. Според тоа ги прогласуваме и двајцата наши натпреварувачи за победници. Браво, честитам! Браво, браво. А додека ние да се договориме како ќе ги поделиме наградите, драги гледачи. Да, драги гледачи, драги гледачи, додека тие да се договорат за предвидените награди, додека тие да се договараат, ние што ќе останеме без награди, мислам, можеме да си отидеме и да ги исклучиме телевизорите и да си заминеме в кино, нели? Можеме да заминеме в кино. А можеме дури, ако сакаме да се правиме дека ни е сеедно, можеме дури да им честитаме или да им завидуваме, или да... А? Кој? Кој рече дека им завидувам? Јас? Јас им завидувам. Јас сакам само да речам, додека тие да се договорат, ние можеме да го гледаме нашето омилено интермецо, а? Тоа сакам да го речам. Кој што заслужил награда, награда, кој што заслужил интермецо, интермецо, нели? Другарски, другарски, нема што. Браво, супер, браво, браво. Еве го. Еве го, драги гледачи, моментот кој сите со големо нетрпение го очекувате. Бре, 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 што ми изнаприкажа со големо нетрпение. Мене, ако сакаш да знаеш, баш ми е сеедно. Баш ми е гајле за вашите големи награди. И ако мислиш дека јас им завидувам на Поце и на Гоце, е да знаеш дека многу се лажеш. Ете. Добро, така добро, да знаеш. Добро, Баже, Добро, па Баже, сега немој баш. Сега на крајот да се караме пред сите. Незгодно е. Јас се карам. Јас се карам, јас се карам. А тој што мене ме предизвикува, а тој што ме предизвикува, тој што се кара со мене, за него ништо, за него ништо. Добро, Иван не мислеше дека ти си нетрпелив. Па не мислев на тебе, Баже, немој така. Иван сакаше да каже дека сите ние сме нетрпеливи. Еве и Поце е нетрпелив, и Гоце е нетрпелив. Да, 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 и јас, и Гоце. Па јас сум многу нетрпелив. Да. Значи, ќе има и награди. Опа, јас сум многу нетрпелив. Ајде, дајте да ги видиме наградите. А какви награди се, какви? Па наградите се, чекај да видиме. Ајде, видете побрзо, јас сум многу нетрпелив. Какви се, какви се? Ајде, наградите се. Наградите? Знам. Знаеш? Знам, знам какви се. Е, па штом знаеш, ајде кажи какви се наградите. Какви се наградите? Да. Па јас всушност не знам какви се наградите, ама многу сакам да знам какви се наградите. Какви се? За учеството во квизот „Кој знае, знае, кој не знае, ќе научи“, нашите натпреварувачи Поце Кокали и Гоце Скокали, двајцата од Криволак, добиваат како награда по еден спортски автомобил. Најнов тип на спортски автомобил. Еј, автомобил? Зар, леле, Зар вистински спортски автомобил? Браво, Поце! Браво, Гоце! Браво! Браво ние! Браво! Не може! Не може! Не може, и јас сакам вистински спортски автомобил. Ма чекај, Баже. Нема чекање, нема чекање. И јас сакам вистински спортски автомобил. Ама чекај, Баже, па уште не сме завршиле. Иста награда, спортски автомобил, најнов тип, добива и Баже Видра, но за неучество во квизот „Кој знае, знае, кој не знае, ќе научи“. Браво, Баже, честитаме! Ете, браво, Баже, браво! Браво, браво, честитаме, благодарам. Еј, па, зарем и на Баже Видра вистински спортски автомобил? Зар е можно тоа? Па, чекај, Поце, па зошто да не е можно? Можно е, можно е, сѐ е можно. Браво, Баже, браво, сѐ е можно. Благодарам, можно е, благодарам. Можно е, а може ли да прашам, каде се, мислам, автомобилите? Автомобилите се под вашите клупи. Под нашите клупи? И, па, како е можно да се смести вистински спортски автомобил под клупа? Зошто да не е можно? Сѐ е можно. Нели е така, деца? Сѐ е можно. Денеска сѐ е можно. Може да се смести вистински спортски автомобил. Можно е, можно е. Дали е можно да... Еј! Еве го мојот, мојот е најубав автомобил на светот. Чекај да видам. Еј, еве го и мојот. Да. Не е точно. Мојот е најубав, леле што е убав, најубав е. Еј, ти многу знаеш. Ќе се изнасмеам. Како може вашите да се поубави од мојов, кога се сите исти? Е, не се сите, не се сите. Мојот, мојот, мојот има четири прозорци. Да играме, да играме, да играме. Што е ова, што е што? Димо, димо, димуле. Сето поле шетало, сето поле шетало, безброј колја носело. Што е, што е, што? Тоа ти е еш! Тоа ти е еш! Да играме, да играме, да играме. Што е ова, што е што? Елен в море пливаше, ни се море матеше, ни се море матеше, ни се елен давеше. Што е тоа, што? Тоа ти е брод! Тоа ти е брод! Да играме, да играме, да играме. Што е ова, што е што? Дедо има кожувче, сето поле покрива, сето поле покрива, Вардар не го покрива. Што е, што е, што? Е, тоа ти е снег! Тоа ти е снег! Времето за игра некој ни го зема. А време за игра сѐ почесто нема. За кој некој не може да сфати, тоа време никогаш нема да се врати. Времето за игра некој ни го зема. А време за игра сѐ почесто нема. За кој некој не може да сфати, тоа време никогаш нема да се врати. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Кога сме радосни, кога сме среќни, убаво е, нели, убаво е, нели, да имаш другар, да бидеш другар. Со другарот радоста се дели, со другарот радоста се дели. Ајде, ајде, да да се дружиме. Ајде, ајде да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде да се дружиме. Ајде, ајде да се дружиме. Ајде, ајде да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде да се дружиме. Кога пак не.